Награда диплома по повод 3 ноември се доделува на Рубинчо Седлоски и Горан Ангелески, ракометни судии, за особени достигнувања и афирмација на спортот. Почетоците мои во ракометот се во далечната 1988 година, каде што започнав да играм ракомет во екипата на Тутунски комбинат, каде што ги бранев боите на екипата на Тутунски комбинат 12 години, се до 2000 година. Јас играчката кариера ја почнувам во далечната 1988 година. Ги поминувам сите категории на Тутунскиот комбинат, како пионерска, младинска и кадетска, па потоа идам во првата екипа, каде што настапувам 8 години. Потоа мојата кариера продолжува во ракометниот клуб на Охрид, каде после завршувањето во Охрид се враќам уште една година во Тутунскиот комбинат и престануваме со активното играње на ракомет и тогаш заедно со мојот колега Рубинчо Седловски почнуваме со судиската кариера. Веќе 23 години настапуваме во развојот на ракометот во нашата држава. Имаме отсудено над 700 официјални натпревари во домашното првенство и пријателски меѓународни натпревари. Третоноемвриската награда за нас како пар и за мене како личност претставува една круна за досегашната работа, како активен играч, така и како активни судии. Оваа награда ни значи многу и ќе ни претставува поттик за во иднина да работиме за развојот на спортот во нашиот град и во Република Македонија. Почитувани прилепчани, добро вечер. Најпрвин сакам да ви го честитам 3 ноември, денот на ослободувањето на град Прилеп. Оваа награда е дел на нашата 35-годишна кариера. Како што кажав, 12 години како активен судија на, 12 години како активен играч на Тутунскиот комбинат и 23 години како активен судија заедно со мојот колега Ангелески Горан, кој што имаме отсудено над 700 натпревари, како што кажавме. Оваа награда е дел за онаму каде што имаме помогнато во основањето на женскиот ракомет, во основањето на машкиот ракомет, во основањето на повеќе меморијални турнири, како што е меморијалниот турнир Миле Нешковски, меморијалниот турнир Таста и Лара. Голема благодарност до комисијата за доделување на оваа награда. Голема благодарност до сите советници. Голема благодарност до претседателот на советот. Голема благодарност до градоначалникот на општина Прилеп. Оваа награда ќе ни биде поттик и во иднина со исто темпо да продолжиме во развојот на спортот во Прилеп. Благодарам. Да не биди само Рубин дека зборува, јас да кажам неколку збора. Пред се, добро вечер на сите. Голема благодарност пред се до Ракометниот клуб Прилеп и управата на клубот. Благодарност до Комисијата за доделување на награди 3 ноември, градоначалникот господин Борче Јовчевски, до Советот на општина Прилеп. Но пред се голема благодарност до моето семејство, кои што имаја разбирање за сите овие години, што викендите ги поминувавме на спортските натпревари, а не со нив, и уште еднаш благодарам до сите.